Сите треба да се вакцинираме, нема потреба од страв. Ова го порачаа утрово граѓаните над 77 години, кои од денес ја добиваат вакцината AstraZeneca во здравствениот дом во Тетово. Расположени и задоволни од организацијата, порачаа дека само имунизацијата е начин за да се заштитиме и да го спречиме ширењето на COVID-19. Фала Богу, добро е, све е фино. Ја не знам зошто се плаши народот. Не знам, и фама некоја постои. И медиумиве некако го испаничија народот многу. Значи, имало тромбови се појавувале, едно, друго, тоа не знам. Мислите дека придобивките се поголеми од ризиците за вакцинација? Ја мислим, би требало секој да се вакцинира. Затоа што ова некоја превентива е. Не мора да значи 100%, али сепак ќе бидеме на извесен начин заштитени. Би требало секој да прими вакцина, да би оваа епидемија стивнала малу. Не може да се искорени лесно, тоа ќе трае со години може, али сепак, ова е некоја заштита, мислим, добра. Вакциниран сум, само чекам едно 15 на минута да бидем у близина на лекариве. Како сега се чувствувате? Добро, супер. Задоволни сте што добивте вакцина? Па, задоволен сум. Мислите дека ќе бидете заштитени? Па ја дури мислим дека и сум прележал тоа пред една година. Ова сега само е надополнување. Вакцинирањето се одвива непречено од 8 часот утрово. Директорот на здравствениот дом потенцираше дека се почитуваат сите протоколи. Персоналот работи во две смени, а капацитет има за вакцинација на 500 лица дневно. Предвидени се термини до 20 часот. Значи, денеска имаме 80 термини. Очекуваме идната недела термините да се дуплираат. Вакцините кои се достапни во моментов се од производителот AstraZeneca. Во иднина, како што ќе пристигаат другите вакцини, така и тие ќе бидат достапни за пациентите. За сега, во моментов, значи, тука ќе биде пунктот, значи, тука имаме капацитет за околу 400 и 500 вакцини во текот на денот, значи, 12 часа, предвидени се термините од 8 до 20 часот, предвидени се две смени, значи, со двајца лекари во смена, значи, и по шест сестри што ќе вакцинираат. Сите доаѓаат уредно со термин од матичен лекар, истакна главната сестра. Вакцинацијата од сабајле се одвива супер. Доаѓаат пациентите над 77 години што се на возраст и вакцинацијата тече супер. Доаѓаат со упути од кај матичен лекар на секои 10 минути. До сега имаме вакцинирано 25 пациенти. За сега на вакциналниот пункт ќе се врши имунизација во текот на работната недела, но кога ќе има помасовна заинтересираност, отворена е можноста да се работи и за време на викендите.